сме сте овде на Универзитетот Гоце Елчев, на Медицинскиот факултет во Штип. На што се однесува вашето предавање денеска? Што е оно што ќе им го пренесете на студентите? А ние по принцип сме дошли само на обмен. Нямаме предвидени во програмата да имаме преподавање. Што е оно што ќе им го предавате денес на студентите? Вашата презентација? Нашата презентација днеска е сврзана с представенето на университета, на специалностите, които има в целия университет и в частност в медицинския колеж. И ако някой от тях прояви интерес, може да посети България по програма Еразъм. Имате ли соработка до сега с някой от македонските университети или с Штипският университет? За първи път с Штипския университет имаме от Македония, от тази година, учебната. Имат ли можност нашите студенти да заминуват, да речеме, на студиране на вашите факултети? По принцип има възможност. Сега ще го обсъдим с колегите и ще видим, ще има ли интерес от страна на студентите. От нашата страна, от България, има вече интерес към вашия университет, към специалност медицински лаборант конкретно. Кои студентски програми са отворени за македонските студенти, односно за студентите от Университетот Гоце Елчев? На кои студентски програми тие имат можност да аплицират и да студират? От кои специалности? Да. Конкретно в нашия колеж специалност медицински лаборант, рехабилитатор и гериатрични грижи, но във вашия университет няма такава специалност, от медицински лаборант и рехабилитатор. Кой е бройката на студенти, които ви можели да се разменят помежду двата факултети? По принцип нямаме ограничение в бройката. До сега сме имали три студентки от Латвия, от Латвийския университет, специално с медицински лаборант. Имали сме от Австрия в специално с рехабилитатор. Нямаме ограничения в броя на студентите. Имате ли разговори, може би, с някои от професорите за изработка на заеднички научни проекти, за соработка освен со студентите, за соработка помежду професорите и факултетите? Не, на този етап все още нямаме нищо конкретно, никакви съвместни проекти. Можно ли е во иднина да соработувате со Университет Гоце Елчев или конкретно со факултета? Да, бихме се радвали. За нас ще бъде удоволствие да работиме, да осъществим някакъв съвместен проект заедно. Професор Керушковска, за соработката генерално, кои са можностите, кои што ги има и кои што са отворени за заедничка соработка меѓу Тракийскиот университет и УГД? Морам да кажам дека ни особено чест и задоволство што денеска ги имаме нашите гости од Стара Загора. Ова е, како што кажа, нашите гостинки прва средба. Прва комуникација, да видиме колку се сродни нашите студиски програми, какви се можностите за идна размена на студенти, евентуално наставен кадар. Така да, еве, ја поздравувам ова нивна желба и интерес да го посетат нашиот универзитет и да ја иницираме идната соработка. Колку се сродни студиските програми и кои се можностите за размена? Се уште сме во фаза на првични разговори. Идејата е затоа што професорките се веќе втор ден тука во нашиот град, во Штип, и понатаму во текот на следната недела ќе следуваат уште неколку средби со нив. Во текот на следните денови да направиме една подетална анализа на студиските програми и да видиме кои се можностите, нели, за студентска размена во прв ред. Идејата за денешниот ден е да ја воспоставиме оваа првична комуникација. Денеска професорките ќе присуствуваат на предавањето по предметот клиничка биохимија за медицински лаборанти. Тука ќе направат своја презентација на нивниот универзитет и на нивната студиска програма и ќе присуствуваат на моето предавање. Во текот на следните денови е предвидена една работна средба помеѓу нас да ги видиме, да ги отвориме студиските програми, да видиме колку сме компатибилни и да видиме дали евентуално некои од нашите студенти следната година или наредните години можат да заминат на Еразмус размена на нивниот универзитет. Имате ли информации за интерес кај студентите? Се уште не. Од ова интервју одиме горе на предавањето да им го презентираме сето она што Тракиското универзитет го нуди за нашите студенти и да ги анимираме да учествуваат на таква Еразмус размена во иднина.